злато, да. Еве сега баш одам да резервирам маса. А во Ла Страда, се разбира. Абе, сонце, иако не ме познаваат, јас сум сигурен дека ќе прифатат. Ќе те дадат. Абе, без гајле ти биди, сонце. Ајде сега, ајде, моја идна животна сопатничке. Ај, одам сега, ајде, чао, кис, ајде. Здраво. Здраво, повелете. Да прашам нешто, гледам овде убо работите. Добро. Сакам вечер да направам една романтика овде. Сакам да ја запросам девојката. Одлично, фино, браво. Чекај бе. Значи, сакам да ја запросам девојката. Добро. Вечер кога ќе дојдам овде, сакам да ми спремите една пица во вид на срце. Добро, нели е тоа. И прстенот на незе. Готово. И кога ќе дојдам, јас кога ќе седнам, одма пицата на маса, прстенот на незе и Некој тоа е сето избор друго. За пица нешто? Пица бе, нормална, со прстен, па ти. Нормално. Избор. Кое време? Ке 8, 9:30, 7 сато. Среден работ. Ќе дојдам јас, молим те, значи, само ќе седнам на маса, пицата сакам, прстенот да биде Без гајле. Во ред, така? Готово. Фала, друг. Ајде, се гледам. Чао. Ајде, чао. Еј, Маја! Шо, како бе, леле бе, Владко, дали е можно да си толку глуп бе? Заборев да ѝ раскинам на Маја. Шо да ѝ речам се? Ало? Кај си бе, срце? Еве сум бе, срце, тука, низ чаршија бркав некои работи. Абе, па те нема да ми се јавиш. Абе, тука сум како мене, ма бе, злато. Само имав многу битни работи да ги свршам. Баш мислев јас да ти се јавам тебе. Само, знаеш како, мислев покасно, ти нешто имам да правиме муабет, многу е важно и да не биди преку телефон. Нешто важно да ми кажеш? Ами ај, ние со мајка ми, со татко ми сме Ла Страда, па ако можеш помини. Како, како рече, како, како бе во Ла Страда? Како најдовте бе, како можеше во Ла Страда бе? Нема други пицерии во градов? Па нели во Ла Страда најубо бе, срце? Абе, знам бе, срце, знам дека е најубо се во Ла Страда, ама, мислам, во сабота навечер, абе, како најдовте место бе? Добро, ај, ќе поминам, да. Ајде. Како бе, како бе сите во Ла Страда вечерва? Ај. Ова моја серенада, тебе ти ја Здраво. Да. Мирен сон и добра ноќ. Е, кај си бре, синко, одамна те немаме видено. Стани бе, ваде бе, стани, ќе ги ти бе, ле, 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 колка порасна. Тато бе, седи, злато, остави го, нека си зборува татко ми. Владче златен, дојди да те бацам. Маја постојано ми зборува за тебе. Владко вака, Владко така, а јас после чудам зошто те нема да дојдеш, си реков деца да не се налутија нешто, а да знаеш каква лутица сум направила. Леле, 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 прсти да излижиш. Ау, полута е од незе, умно да изгори. Ти, старио, да си ја запнеш со узга. Мамо, тато, ќе се расправате дома, ве молам. Не, не, во ред е, само се извинувам, јас морам сега до веце да појдам, ќе се Нема вратам проблем. веднаш. Да. Се извинувам. Мало внимание, господинот. Со среќа да вие. Да има 30 милиони, не 3 милиони, како што бевме. Се најдобро. Фала, фала, фала. До веце само. Е, за Ново години да е, черко, најдов ми некој тебе да те земи. Сара, први ја бе, овој се кај Нукуро. Во Австралија, одма си дојдат. Одма се јавувам. Една черка давам, бре, леле. Чекај, бе. Добро, добро, Владко. Добро, глуп си, ретардиран си. Каков си, бе? Како можеше, бе? Како можеше, бе? Како можеше? Зошто? Сега што ќе правам? Како, бе, кој ли ќе ме вади од оваа каша? Е, главо дрвена, бе. Сега, бе, сега што ќе правиш, бе? Глуп, како можеше, бе? Зошто, бе, леле? Ало, бе, што се нервиш, бе? Што се нервиш? Владе! Ти си, бе, Владе! Ти си, бе, Владе, бе, леле! Ше ти ни фалеше, сите сме собрани, те баравме по телефон, не можеме да те најдеме. Ела вамо, со сите, со друштво сме сега. Уште вие ми фалите. Едно ракиче, едно. Ајде. Е, ама еве го Влатко, го најдов внатре. Е, ај си, ај си, бе, да те имам, дек си. Челе, дај да рачија за другарот Влади. А знаете кај го најдов? Нужник го најдов, значи. Не се дерете, бе, пијаничи што ми. Абе, во големи лајна сум. Челе, морам да се извам од ова, после ќе пијам. Ајде, ајде, мамни ова. Ајде, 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 ајде. Ти гледај си ја работата. Ајде, ајде, ајде. А, да бе, да бе, ајде, ајде, ајде. О, еве го златото мое срце, мое, муа. Еј, да те запознам со мајка ми, со татко ми. Еве го татко ми Гоце. Здраво. Мајка ми Маре. Здраво. Бранкица, многу ми има раскажувано за вас. Мило ми е што ве запознав. Фала, фала. Е, значи ти си тој, а? Да, да, и јас сум. Е, па, ај кажи кој си, шо си, како си, работиш, не работиш? Ами, работам, како не работам, да. Од кога се знаете со нашата Бранкица? Ехе, со Бранкица се знаеме, ехе. Здраво, повелете. Здраво. Вие, господи. Пицата? Не, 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 каква пица, кафенце едно. Кафенце, ајде. Да. Уствари, чекај, едно коњач. Коњач, ва? Не, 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 дупло, дупло, да. Се извинувам, јас морам до WC да појдам. О, веднаш се враќам. Ајде, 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 ајде. Абе, шо така гребан во таа фаца, да? Дај си ти кажам. Ајде, кажи. Вчера, кај нас у Неготино, бев у тоа кафичот, една девојка и назад се на неа кажуваше да. И ојдов, и она кажа да. И ја кажав да. Ле, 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 ле. Ојдоме дома кај незе. Се беше да. И дојде маш и кажа: не. Ајде, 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 за мажот, за мажот, шо кажа. Да, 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 го дадовме. Маето го дадовме, да, да, нормално си дојдите, нормално, е така. Ајде, утре ќе се слушниме. Готово, стара, и во Мелбурн и во Сиднеј се јавивме. А, еве го и зетчето, седни, зете, да наздравиме се. Стара, кај е музиката? Нели им ти реков да го викнеш внучено што свири на трамбука, да му се види, пак заборави! Не, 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 нема потреба толку луксузи. Абе, јас онака еден прстен и... Ајде, зетче, не срами се, сега наши сме. Злато, не мислев дека толку многу ќе ме изненадиш, ама премногу сум изненадена. Абе, и јас не мислев, ама... Ве молам да ме извините само една минута, да се поздравам со другарите тука, веднаш се враќам. Е, ти бе, Влади, бе, да те ебам. Шо ич не поштуваш да те ебам, де горе, де доле да те ебам. Шо ова? Абе, доста ти бе, пријатели. Абе, абе, во големи лајна сум. Ама, Бранкица горе. Маја овде зад вас. Значи, две невести, а јас не знам што да правам. Значи, ве молам, знам дека не можете да ми помогнете. Бидете рад, пијајте. А, значи, ако останам жив, Боже здравје, утре ќе пијам. Одбери, одбери една и те чекаме ние овде без невеста, не си оди, бе, одбери. Ајде, бе, те, шо е проблемот со она пиенчишта на онде? Ги познаваш? Кој? Не бе, абе, онака само некој другачина тука. Мамо, тато, Влатко има. Односно, ние имаме да ви соопштиме нешто. Ајде, Злато, кажи му да ги израдуваме. Ајде, ако е за радување, кажувај. Абе, да, само, леле бе, не знам како да кажам туку. Абе, дечко, а немој ти мене А, Б, М, В, М, В. Тато, бе. Немој тато, ако е маш, нека кажи шо е. Како е? Нека кажи шо е работава. Ѓорѓија, може сакаат нешто да ни кажат децата? Да не ни израдуваат? Златче, Златен, да не сакаш да ни го земиш чупето? Да, да, сакам. Абе, сакам, ама. Ој. Шо ама, бе? Кај ма ти прстен, бе? Кај ма ти дозвола од мене? Абе, јас имам прстен. Уствари, немам, овај, дечко! Те молам, значи, битно ми е од кај некоја шанкерка, те молам, еден прстен, ајде, молим те, жити мене донеси. Океј, океј. Еве сега, сега прстенот ќе стаса, јас така изненадување, романтика малце сакав. Фала, дечко. Еве, готово. Е, вака бидува. Само да размислиме со Маре. Ако не е проблем, ќе почекаме ние. Абе, тато, јас го сакам. Ѓоргија, ама нашата ќерка го сака. Е, па, ај со среќа нека му е. Абе, многу наеднаш некако, а? Наеднаш? Абе, ти сакаш или не неќиш? Не, сакам, ама... Срце, ти реков дека ќе те прифатат моите. Леле, сега можеме да почнеме со планирањето за свадбата. Се извинувам за прстенот, шанкерката смената завршила. Се извинувам. Морам до веце да појдам. Одма се враќам. Многу голем мочко, бе, зетов. Не, бе, тато, не моча толку, само не знам шо му е. Некако ко устрамен да е. Морам да видам шо му е. Е, другарче, е, бе, Владче. Челе, де е нарачија за другарот, Владе? Владе, најде невеста, бе, а? Ве молам, значи, потивко, сега стварно нема планот и ве молам, помогнете ми. Е, морам до веце, де! Е, врати се. Е, Сашката, ај, честитам слава на тебе, со среќа нека. Доста, доста. Е, знам, среќа нека е, ајде. Ајде, ајде, со среќа, о. Со среќа, со среќа. О, здраво, другарчина, уште едната Сашка да е. Здраво. Здраво, среќа нека е, Сашка. О, и ти! Јас, и ти, јас, да, среќа, исто и тебе. О, име, ај со среќа нека биде. Среќа нека биде. О, ај со среќа нека биде. Така, така, така. Со среќа нека биде. Е, бе, Владко, бе, сега ми се чепнеш. Абе, тебе. Е, ајде, абе, каков се тебе? Немој, бе. Абе, порно, в шолја да се удам, отколку не срам да го кркам, она. Абе, в шолја плитко и нема да се удеш, те чекаат две невести, иди ваму со мене, ајде. Абе, нема да се заебам, значи сега стварно или треба да исчезнам, или да се преправам некако да излезам, да избегам. Да се преправиш, а? Слушај, стој тука, стој, нема не. Јас ќе се снајдам. Си, нема да си ме. Како бе, како бе? Леле, ти, бе, овие дом. Еве сме ние. Е, фала, брат, ме спаси, шо ми најде уште една. Значи, не кажувај многу, девојче, ќе ти ги дај. Што, ќе ги облечеш, ќе се маскираш, ќе избегаш. Ајде, облекувај се. Е, ова ти е најпаметното нешто откако те познавам. Ела ваму. Ајде, ајде. Ајде, чекај, чекај, чекај. Ракаво, ракаво. Ракаво. Ајде. Ајде, излегам. Ајде. Ајде, брат, свати. Влатко? Влатко! Зете! Зете? Абе, и јас, абе, знаете како, така испадна. И келнеро, па пицата, прстено, и па после па... Е, другарче, бе! А? Мислев дека ме сакаш. Јазик да ти е магарено. Пф, ѓубре гнасно. Свадба! Срам да ти е. Ај, утре, брат, фала. Ај, ај, се, се, се. Дај келнерено ракиче. Де келнерено ракиче за другарот, да. Дечко, прстенот може да си го добием јас? Е, уште една сна да, ево. Каква сна, бре? Добро, бе, каков прстен, бе, девојко? А. Еве на! Одбери си!